Wszystko je jawi świat, pochodzenie je. Rodzice nie po was, widzę te słowa, że te wie. Возлюбе на год я сина именуя, и дугу виде голубине, известова же словесе утверждение, явлейся, Христе Боже, и ми просвещай слава Тебе. Фрлате сите најмнош или еден по еден? Не, сериозно, затоа што има некој што сака, мечам, нема врска кој ќе го фати, главно да си изведе крстот, еден се фрла, па другиот, па третиот, и така, сите оден. Најинтересно. Мојор дај, вечају со сја, Тебе, Господи, Троическо е јави сја, поклоненије, родителе по глас, и дете што ваше Тебе, возлюбена год ја сина именуја, и добро виње голубиње, известно ваше словесе утворение, ја Христе Боже, и мир просвещај слава Тебе. Бојор дај, вечнају што сја Тебе, Господи, Троическо е јави сја, поклонение. Bye.